За жал морам да ви кажам дека 80% од заразните болести се пренесуваат преку нечисти раци, се пренесуваат преку допирот. Податоците дека околу 40% од гастроинтестиналните заболувања или поточно казано проливите во детската популација можат да бидат намалени доколку децата се научат добро да ги мијат рацете. За жал, диареалните проливи представуваат втора причина за смртност на децата во светот. Од друга страна, допирањето на носот, очите, устата, понашто секој од нас го прави несвесно, децата уште повеќе, е начин на пренесување на микроорганизмите во другите делови од телото и начин може би да направите бронхопневмонија или грип, која што е прва причина за смртност во детската возраст, за жал. Идејата зашто ДСЗ се вклучува во оваа кампања е многу едноставна. Собирајќи ги и согледувајќи ги податоците од терен, следејќи ги многобројните студии, а и трендот на организирање на вакви кампањи во многу земји во Европа и во светот, не потикна да организираме и, како прво, да согледаме дека има потреба од организирање на ваква кампања кај нас. Кампањата ќе се спроведува во повеќе фази и ќе опфаќа едукација на вработените и на учениците во основните училишта. Верувам дека со оваа кампања дополнително ќе се подобри хигиената во сите основни училишта на територија на Општина Центар и се надам дека Општина Центар ќе биде позитивен пример и мотив плюс за оваа корисна активност, потоа да се реализира и во другите општини низ Скопје и низ целата држава.